Предлог на закон за изменување и дополнување на Закон за владата на Република Македонија по скратена постапка, второ и трето читање. Поднесен од пратениците Томислав Тунтев, Драган Данев, Ејуп Алими и Фади Зендели. Извештаите на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците како матично работно тело и законодавно правната комисија ви се доставени, односно поделени. Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците како матично работно тело и законодавно правната комисија не поднесува дополнет предлог на закон, бидејќи на нивните седници не беа усвоени амандмани, што е услов за изготвување на дополнет предлог на закон. Отворам општ претрес. Ги повикувам предлагачите и пратениците кои сака да говорат по општиот претрес по предлогот на закон да се пријават за збор. Бидејќи нема пријавени за збор, констатирам дека општиот претрес по предлогот на законот е завршен. Со оглед на тоа што не е поднесен дополнет предлог на закон на кој може да се поднесуваат амандмани за седницата на собранието, преминуваме на одлучување по предлогот на законот во целина. Предлогот на законот во целина го ставам на гласање и ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 99 пратеници, сите 99 за, воздржани нема, против нема. Констатирам дека собранието го донесе Законот за изменување и дополнување на Законот за владата на Република Македонија. Трета точка. Предлог на закон за изменување и дополнување на изборниот законник по скратена постапка, второ и трето читање, поднесен од пратениците Ејуп Алими, Драган Данев, Томислав Тунтев и Фади Зендели. Извештаите на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедници како матично работно тело и законодавно правната комисија ви се доставени, односно поделени. Ве известувам дека врз основа на член 62 став 5 од Уставот на Република Македонија овој закон се донесува со мнозинство гласови од вкупниот број на пратеници. Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците како матично работно тело и законодавно правната комисија не поднесува дополнет предлог на закон, бидејќи на нивните седници не беа усвоени амандмани, што се услов за изготвување на дополнет предлог на закон. Отворам општ претрес, ги повикувам предлагачите и пратениците кои сакат да говорат по општиот претрес по предлогот на законот да се пријават за збор. Бидејќи нема пријавени за збор, констатирам дека општиот претрес по предлогот на законот е завршен. Со оглед на тоа што не е поднесен дополнет предлог на закон на кој може да се поднесуваат амандмани за седницата на собранието, преминуваме на одлучување по предлогот на законот во целина. Ве потсетувам дека врз основа на член 62 став 5 од Уставот на Република Македонија овој закон се донесува со мнозинство гласови од вкупниот број на пратеници. Предлогот на законот во целина го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 101 пратеник, сите 101 за, воздржани нема, против нема. Констатирам дека собранието го донесе Законот за изменување и дополнување на изборниот законник. Четврта точка. Предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за финансирање на политичките партии по скратена постапка, второ и трето читање, поднесен од пратениците Драган Данев, Ејуп Алими, Томислав Тунтев и Фади Зендели. Извештаите на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците како матично работно тело и законодавно правната комисија ви се доставени, односно поделени. Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците како матично работно тело и законодавно правната комисија не поднесува дополнет предлог на закон, бидејќи на нивните седници не беа усвоени амандмани, што е услов за изготвување на дополнет предлог на закон. Отворам општ претрес, ги повикувам предлагачите и пратениците кои сакат да говорат по општиот претрес по предлог на закон да се пријават за збор. Бидејќи нема пријавени за збор, констатирам дека општиот претрес по предлог на законот е завршен. Со оглед на тоа што не е поднесен дополнет предлог на закон на кој може да се поднесуваат амандмани за седницата на собранието, преминуваме на одлучување по предлогот на законот во целина. Предлогот на законот во целина го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 101 пратеник, сите 101 за, воздржани нема, против нема. Констатирам дека собранието го донесе Законот за изменување и дополнување на Законот за финансирање на политичките партии. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, во текот на вчерашниот ден и денес, по дел од медиумите се реферуваше информација дека седницата оваа денешна не се свикува поради мои лични и приватни потреби. Мислам дека денеска се докажа дека е спротивното било причина за тоа што партиите, иако најавија во понеделникот дека се согласиле по однос на овие предлози, собранието 120 пратеници ги чекаа политичките партии овде до 01 ноќта понеделник на вторник. Имајќи предвид дека немавме конкретни материјал од овластени предлагачи за да може ова да се реализира, ние не можевме да свикаме седница. И затоа сметам дека секој
коментар по однос на тоа зошто седницата не била свикана и не се свикуваше, се докажа со ова седница дека не беа причините моите приватни обврски, фамилиарни, него беа фактите што партиите и покрај тоа што го изјавија на соодветните конференции дека се согласиле по односни прашања, после во процедурите во собранието се одоговлекува по однос на материјалниот дел на предлозите конкретни кои што требаа да дојдат до собранието. Имајќи предвид дека денес ги добив по официјален пат сите материјали кои што беа предмет на ова седница и на оние разговори кои што ги обавија политичките партии, во соодветно време, како што најави во понеделникот при прекинување на претходната седница дека собранието е подготвено во било кое време и лично јас како претседател во било кое време, во било кој ден од месецот, од неделата и временски ден или ноќ сме подготвени да ги реализираме оно што е интерес на граѓаните на државата. И затоа мислам дека паѓа во вода све тоа што некој се обидуваше во текот на вчерашниот денешниот ден поради нивните несогласувања со нештата, тоа да се ја префрлат во собранието конкретно лично кон моите приватни потреби. И со тоа да се мешат и во приватните нешто обврски што ги имам јас како човек и како носител на својата фамилија. Благодарам на можноста на граѓаните на разбирањето, на медиумите на разбирањето кои што ме комуницираа и вчера и денес и имавме соодветна информација. Благодарам на пратениците кои беа стрпливи да чекаат на ова работа и ова да биде поттик више понатаму. Тоа што ќе го договорат политичките партии соодветно во писмена форма да го достават како соодветен званичен материјал пред собранието, за да може собранието да постапи. Очекувам дека наредните разговори што се одвиваат по однос на референдумот да го немаат истиот крај, него навремено тоа што ќе го договорат да си го достават како соодветен предлог за да може собранието да се изјаснува по односното прашање.